А Струмица, значи, се сложувам со Ратко, има голем потенцијал, има големи таленти, но изостануваше професионалната работа во Струмица. Значи, како тренер и како искусен играч од порано, чувствував морална одговорност да формираме една таква школа, каде што струмичните деца, идни ракометари, ќе добијат свој професионален статут и професионален третман, прво од страна на посветени луѓе што работат во ракометниот спорт и што несебично се залагаат да го пренесат своето знаење на идните генерации струмични ракометари. За таленти, секогаш има таленти, а талентот е многу мал процент, 95% е работата. Сега работиме, може да кажеме, полупрофесионално спрема тие услови што ги има Струмица, но се стремиме да одиме кон професионализам, колку што имаме можности. За 4-5 години секако дека ќе имаме. Значи, имаме капацитет, имаме деца кои што имаат потенцијал, да, потенцијал имаат, така да со правилна поставеност, како што ние сакаме, како што е во план нашата организација, реков, дел од таа организација оди како што треба, дел сакаме подобро да биде, се надеваме дека на тој начин на работа, дека сепак ќе вадиме, Струмица ќе вади од секоја генерација ќе има најмалку, да не кажам, четири-пет играчи кои што ќе бидат лидери, кои што ќе може да се направи право и екипа, кои што ќе бидат првично од струмички играчи и со сето тоа да успееме да извадиме и репрезентативци.